Сегашната Марина во студенчишкиот канал се наоѓа веднаш до билјанините извори на езерото, а таму работи и голем угостителски комплекс. Продолживме по источното крајбрежје, каде главно се наоѓаат изворите на езерото. Хотели и куќи за изнемување се изградени на само неколку метри од брегот, а на некои места беше оставен и градежен шут. Водниот сообраќај беше зголемен. Туристичките бродови ги правеа турите за разгледување до најодалечените места. Угостителите ги опремиле закупените делови од брегот со сета урбана опрема. Шанкови и лежалки на тесните плажи и на карпите веднаш до езерото. Платформи длабоко навлезени во водата, кои се претворени во кафулиња и во места за паркирање брзи чамци и скутери за вода. На почетокот од летната сезона, малкумина уживаа на плажите и во езерската вода. Но во шпицот на летото, во истиот период кога долетуваат многу птици и кога ендемските риби се мрестат во плитките води, овде ќе биде бучно и преполно со луѓе. А сите отпадни води од хотелите, куките и привремените објекти, непречистени, ќе се влеваат во езерото. Иако е тоа строго забрането со закон, колекторскиот систем, изграден пред речиси 40 години, денес не е функционален. Нема никаква оцена за влијанието кумулативно на сета урбанизација во овој регион, не постои, а таа е суштински важна за да може од понатаму да произлезе план за управување со регионот, нели тоа што е незаконска градба да мора да се отстрани и каде може да се гради. Што е тоа што ги спречува институциите за тие да реагираат и да го санкционираат ова поведение? Бизнес интереси.